حسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحانا. أشوهدن قلم شيخ пред да почне со предавање дерс по име шејх Небил од Кувајт, вели о луѓе, кога доаѓам вика од град, од џамија, во која џамија оставив дете 12 годишно да ги кланја на джемат кој број над 1000 джематли. 12 годишно дете, а води 1000 джематли. Ама рече, тоа не е чудно. Едно дете да води 1000 джематли. Туку што е уште по-чудно и по-интересно е што ова дете, неговата мајка е американка. Американка која примила ислам и која се посветила на верата и незините деца ги пуштила во исламски школа и тие денеска дете, муслиманче, американче, да води джемат во Арабија на луѓе кои има мајчин јазик арапски. А пејгамбер салаллаху алейхи ва саллем кажал: إن الله لا يرفع في هذا القرآن أقواما ويدع الآخرين. نبستنا الله سوى القرآن سوى آفرة чеги воздигне некој луѓе, а некој луѓе чеги понижи. Некој луѓе чеги воздигне сој القرآن сој آفرة, а некој луѓе чеги понижи и чеги пострамоти. صلي وسلم عليك.